Здраво на сите и добро дојдовте во моето ново видео. Кој што можете видите втора епизода Minecraft со Алекс, само мене ми кажа Стив, брат. И нема проблем. Можеме да започнем од кај што застанавме, од нивните мапа. Кој што не може никој да видите ја како сум скриен. Мојата фаца и мојата глава не се гледат на влогови и на многу места ќе се видат. И на видео кој стири. Еден Винс, 4 субскрайбнати. Луѓе, продолжуваме од... Кај што застанат? Шо не пат? Шо не пат? Ја играв, ама... Се извинам. И... Оз... Со мечки туѓа, морикоза. Шо ти има тебе? Умри. Треба да јадам фрлигу. Воната не ти треба. Сакам да се ручкам. Чувам дуру шумам да јадам. Јаболку сакам да јадам. Ако го напријувам? Ја не. Од самите виниджери, како се направи тоа, ја не. Зема јаболките. Кој ми играл Майнкрафт? Кој знам, не беше вака. Каде? Брат. Добро, ќе јадам виниджер. А, јас сум видел, сум се сетил се. О, кој го вратил? Јас не. Добро, ќе јадам крава. Не, крава да дава само вона, мислам. Ја ми дава два пати месо. Уште. Ми се јаде. Дајте ми да јадам, па вилинджер ке јадам тогаш. А, знам кај ма. Знам кај ма. И ми скочили. Сценарио. Не сум цел, уше едно. И стюрам дома, уше еден ковчег. Кај спреши ковчег, ја помам. Опа, дјава. Не знам, горе има ковчет. Да го взем ова. Не, да не. Трошам пикет. Фрни. Бели кревети, а? Ја црвени. Така. Джамп на ключе, някой не шпрали да си джамп. А врата се затвори. Тенк. Кај си бе? Денеска знаете ли што сакам да направам?
Сакам да изпражиме цялата тука. Това сакам да не сама ми се стемнила. Никако да го съблечам овой армор. Не това. Това се стаймо на човекот. Ora via una plus. Можем да продължим. Кожа може да видите една префова. Шо... Не. Шо държи огън. Че си врата. И сега трябва да вземеме още овой пикекс. Ама, ох, обратно ме не е. Вот, че го ставим кожик. Ова. Лака. Лака. И ова тука. Мислам да се спремни, че решим да се провинем пак кой армор. Супер армор! Правим диамантски меч. Ще барам тупки. И долги. Не, тук има вода. Не си да вибрате се се. Ей, шо?
Що? Аби машина чекам да ми испера, не дреми увеце. Снимам видео. Кое видео го снимаш? Како сереш на шолја, а? Не. Е, сега јас така ќе те снимам, па да виш таква ќе се ќе те пусам. Брго ја ти искаче. Ајде чекам машината да ми испера и ќе го снима сонцето, нема да се исуша талиштата. Одма! Мали краници. Сега ќе се врзам с луки, пораме повише. И на